Употребата на технолошки иновации ги зголемуваат заштедите и ефикасноста прифатена од компаниите од осигурителниот сектор. Користењето на предностите на новите технологии е со цел обезбедување покриеност на дигитално познатата база на клиенти. Главна цел на процесот на унапредување на вредносниот синџир на осигурувањето преку иновации е поставување на клиентот во центарот на вниманието, велат од Агенцијата за супервизија на осигурувањето. Брзи промени се случуваат низ сите процеси на синџирот на вредности на бизнес моделот на осигурување. Од дизајн на продукти, преземање на ризици, одредување на цени на производи, нивниот маркетинг и дистрибуција, до обработка на штети и управување на односите со клиентите. Примери за дигитализација се мобилни уреди, интернет на нешта, телематика, big data или големи податоци, машинско учење и вештачка интелигенција, чет-бот, дистрибуирани технологии како што се блокчејн технологијата, паметни договори, компаратори, роботи советници, бизнес модели засновани на peer-to-peer платформи. Од агенцијата велат дека како регулатор само сакаат да направат поволна регулаторна рамка за да може секој да го најде својот интерес и дека создаваат платформа за комуникација помеѓу осигурителните компании во земјава и стартапите. Стартап компании ќе промовираат свои идеи за дигитални решенија во осигурителната индустрија. Напредокот во осигурителната технологија може да донесе профит и придобивки за сите во македонската осигурителна индустрија, сметаат експертите. Очекуваат дека македонската осигурителна индустрија ќе има големи промени во годините што следуваат.